Европската унија треба веднаш да се прошири, порача вчера од Варшава унгарскиот министер за надворешни работи Петер Сијарто. На министерскиот состанок на земјите од Вишеградската група и земјите од Западен Балкан, Сијарто апелирал дека Грција мора да се убеди да не ја блокира понатаму интеграцијата на Македонија. Како што информираат унгарските медиуми, Сијарто тврдел дека проширувањето е клучот за зајакнување на заедницата и дека забавувањето на тој процес би донело безбедносни и економски ризици. Земјите од Вишеградската група се загрижени поради коментарите на претседателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер, кој рече дека заедницата нема да се шири во следните 5 години. Европската унија не треба да се шири во рок од 5 години, туку веднаш. За да се забрза процесот на проширување, Унгарија предлага ЕУ пред крајот на оваа година да ги почне преговорите со Србија за уште три поглавја. ЕУ да почне преговори за членство со Албанија веднаш штом земјата ќе биде подготвена, а не во 2018 година. А Грција мора веднаш да се убеди да не ја блокира понатаму интеграцијата на Македонија. На пресконференцијата присуствувале и министрите за надворешни работи на другите три земји од Вишеградската група: Чешка, Полска и Словачка, како и високата претставничка на ЕУ за надворешна и безбедносна политика Федерика Могерини. Земјава на министерскиот состанок на земјите од Вишеградската група и земјите од Западен Балкан ја претставуваше заменик министерот за надворешни работи на Република Македонија Илија Исајловски. Исајловски порачал дека политиката на проширување покажа дека е успешна политика и дека истата мора да продолжи преку целосна интеграција на земјите од Западен Балкан. Денешните предизвици бараат заеднички одговор, а токму членството во ЕУ е придонес кон безбедноста и стабилноста, истакнал македонскиот заменик министер. Годинашниот состанок во Варшава се одржува под капата на полското претседателство со Вишеградската група.